Секој понодетен граѓанин кој сака да влезе, но и да напушти државата од денеска на граничните премини, мора да приложи сертификат за извршена целосна вакцинација, потврда за прележан COVID-19 во последните 45 дена, негативен PCR тест не постар од 72 часа или негативен брз тест не постар од 48 часа. Одлуката, мерката да важи за излез од државата ја донела владата синоќа, со цел како што вела да се зголеми мотивацијата кај граѓаните за вакцинација. Ова мерка е придонес за поддршка на масовната имунизација како најсоодветен одговор за спречување на ширењето на вирусот COVID-19. Мерката е израз и наша определба да направиме се што е потребно нашата земја да се препознае како земја која води активни политики за имунизација и која не треба да се препознава како земја извозник на вирусот. Од владата вела дека овие мерки се слични на веќе постоечките во многу останати држави низ Европа и светот, а за сите домашни и странски државјани кои не ги поседуваат потребните документи, се одредува карантин во трајање од 7 дена, кој може да биде скратен на 5 доколку лицето во овој период приложи негативен PCR тест. Од мерките се иземени возачите на камиони и странците кои транзитираат низ Македонија. Секој граѓанин кој планира да излезе од државата и да патува и во големиот дел на европски држави и на светски треба да се приложат истите документи, сертификат за вакцинација, две дози и PCR негативен 72 часа. Нема да има можност тестирање на самите граници. Во граница треба да се приложат потребните документи. Во регионот, речи се идентични мерки за влез од 6 септември ки има и во Албанија. За Грција важат до сегашните правила, но можни се промени во следните денови. Европската унија повторно ја стави Македонија на црната листа за патување, со што делумно ги врати рестрикциите за македонските граѓани кои сакаат да патуваат во унијата.